Денес во Советот на Обштина Ѓорче Петров е поминат дуб СЗ-15 во непосредна близина на паркот во Ѓорче Петров, во кој се предвидени 17 нови згради, со висина до 33 метри и околу 24 000 метри квадратни градежна површина, кои треба да се изградат во дел помал од 5 000 метри квадратни. Со овој дуб се легализира и се отвара патот на онаа спорна зграда која треба да никне во самиот парк. Меѓу другото, ова е еден од тие 25 дупови кои општината замислила да ги помине во наредните 8 месеци. Урбаната мафија е до таа мера навлезена со влијанието во општината што функционираат како една целина.